Добро дојдете во уште едно издање на Шанк. Како и вообичаено, под најавата ќе видиме што имаме подготвено за денес во ова денешно издање на Шанк и по краткиот блок на реклами се враќаме во студиото. Во денешното издание на Шанк ќе гледат. Добар ден на сите гледачи на телевизија ВИС. Многу ми е мило што денеска имаме една ваква чест да се представиме пред оваа телевизија. Ова е всушност еден рекламен материјал за нашето студио ВИСАЖ, кој постои веќе 15 години. Интензивно и професионално се бави со шминка, фризура, подготовка на невести и така. Значи 15 години од работа, меѓутоа тоа е баш убав период сега пред Великден. Значи кога стречат интензивно подготовките за наредниот период, во кој што сите знаеме ќе има премногу свадби. Ало, ам не ли ќе правиме ора, бе? Шо? Се пишмани? Тебе, султанката, не те пушта, бе, торко. Јо, ја не можам сам си направам ора. Так, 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 так. Айншприц. Айншприц. Шприцерай. Пани се море на оро, елај до мене, шприцер да се напиме од повардари. Сасам тип-топ. Денес имаше организирано една фотосесија од страна на модното студио или салонот за убавина ВИСАЖ. Каква беше таа фотосесија, ве погледнете од приловот. We'll be right back.
Се наоѓаме во домот на Магдалена Христова, а овде ќе се случува една интересна фотосесија. Зашто фотосесија всушност станува збор? Може да ни кажеш повеќе? Да. Добар ден на сите гледачи на телевизија ВИС. Многу ми е мило што денеска имаме една ваква чест да се представиме пред оваа телевизија. Ова е всушност еден рекламен материјал за нашето студио Висаж, кој постои веќе 15 години. Интензивно и професионално се бави со шминка, фризура, подготовка на невести и така, значи 15 години од работа, меѓутоа тоа е баш убав период сега пред Великден, значи кога стречат интензивно подготовките за наредниот период во кој што сите знаеме ќе има премногу свадби, ќе има матурски и значи имаме еден по релаксиран период, затоа обраќаме повеќе внимание на ваква рекламна кампања. На некој начин. Да, да. Еве позади нас тече веќе подготовката, значи во теке. Фустаните, тоалетите се од Мила Кадрио. Шминката е Висаж и фризурата се должи на Андреј Миски. Значи целта на оваа фотосесија пред се работата од 15 години на студиото Висаж, така? Да. Имате и професионален фотограф, од каде е тој? Фотографот ни е Александар Варжалски, доста прочен и познат. Значи со него веќе имавме една соработка за време на карнавалите, беше во нашето студио, затоа што тој беше многу интересен момент кога имаше маски, шминки поинтересни, не секојдневни, тој веќе ги снимаше и ги промовира, ги рекламира на секаде. А денеска е специјално тука за нас да биде дел од нашата денешна замисла. Ние го видовме тоа во една од нашите предходни емисии во разговорот со Андреј Миски. Видовме дека се прават такви некои интересни маски, се цртаат на лицата. Значи, се правите многу работи во вашето студио, така? Да. Значи, можете, освен оној класичен мейкап и класична фризура, правите нешто доста интересно, нешто по-големо на некој начин, може да се каже. Ева, значи, сите оние кои што се спремаат за свадби, можат слободно, значи, со обратот кај вас да им направите конкретно се што е потребно, така? Точно така. Значи, многу ми е интересно тоа што во последните две години, можам да кажам, пошто работам 15, се подигна тоа ниво на култура кај нашите луѓе, па и тие што доаѓаат од странство за тековниот летен период. Значи, знаат да закажат и една година унапред за шминка, за фризура. Значи, во истиот момент кога ги течат подуковите со закажување, например, на ресторани, во истиот момент го прават и тоа. Слушнахме дека ова фотосесија е по повод некои 15 години на работа на модното студио Висаж. Вие сте нов во модното студио, кој го представам со работа за Андреј Миски, кој што ни беше гостен во нашата емисија. Шанк, малку повеќе зборувавме тогаш за него, па сега ќе прашам што удел има тој во оваа фотосесија која што се случува овдека позади нас. Знам дека работиш во Висаж, знам дека правиш фризури и мейкапи, и дали е тоа кај девојките кои што се позади, кои што се застапени во фотосесија, си ти човекот кој што им го правиш мейкапот и фризури? Искрено, ако ме прашуваш, нямам ништо удел. Ја тука, шалам. Јас ги правам фризурите. Магдалена и Верица ги шминка. Значи, мислам дека добро ќе помине таа фотосесија, пошто сите се убави девојчиња. Вржалски е професионален фотограф, значи си ја гледа работата баш како што треба.
И... Па тука можем да кажем дека сите сте професионалци на својата работа. А има ли некоја име ова фотосесија или така? Зошто, освен тоа што еве 15 години постои сака да обележат некој временски период, да нема некоја друга позадина која што е? Може би ти ја знаеш, па ќе ја откриеш? Па нема некоја име фотосесијата, значи се работи за шминки, фризура, за свадби, а после тоа има поинтересна фотосесија после фустаните. А дали тоа значи дека и девојките кои што се стука на фотосесијата може слободно ако некој сака да се одбере едно од трите, заедно со се фустан, фризура и мейкап? Има некоја таква опција? Тука не можам ништо да кажам, треба да си ги прашате нив. Не знам јас, за тоа не одлучувам јас. Јас одлучувам за фризурата само. Да се вратиме на претходниот, да. За тоа дали има некоја посебно име што те пресекло во разговор? Па нема. Чекай секунда само, маги, да те прашам, дали има некоје посебно име таа фотосесија? Ќе изставим име кога ќе завршиме со неја. Во секој случај, да, доста интересна замисла и тоа баш во домот на Магдалена, вашата гестарица, да. Собственичка на модното студио Висаж. Се надам дека наистина ова и на претходно зборував со неја дека ова идеја ќе ја преземате и останате таму модно студио, па ќе направите заедно можеби некогаш едно вакво нешто по голем размери. Имаш некој таков план? Да, ние сме доста идеи, може. Ние сме отворени за соработка. Значи, никогаш не гледаме само за нас, значи, може да соработуваме со секој, значи, нема никаков проблем, ако се расположени другите да соработуваат. Инако да кажем дека во предходното интервју го промовенувавме неговиот нов видеозапис, па да опрашам дали се задоволен од видеозаписот. Еве помина некој месец дена, може би и два, не сум баш сигурен кога ти излезе видеозаписот. Како е, задоволство, има ли фидбек од сето тоа? Супер, да, супер помина. Еве го дечкото што ми го снимаше видеозаписот. Да, Бржалски, тој е човекот. Да, тука е главниот на бас гитара, Петар. Да. Е, да си ги поздравам, да си ја поздравам екипата. Цела екипа ми е тука шо. Работи се, значи тие се и музичари, и фотограф, значи работата се. Се комплет. Се комплет. Да. Последните две издания Шан ги завршуваме со композиција од Клара Ристова и Душко Манушев. Така ќе биде и денес, во најбрзо време Клара Ристова треба да биде овде на нашиот Шан и да ги сподели своите искуства, а еве за крај да слушнеме композицијата која што ти ја подготвија за денес.